Добар ден, Иван од Охрид. Овој пат Охриѓани на еден невообичаен начин решија да го изразат својот револт против одлуката за двојазичност и федерализација на Македонија и рушење на унитарниот карактер. Имено денеска Охриѓани преку една регата со кајчиња со бродови уште еднаш ќе повторат дека тие се за зачувување на Македонија онаква каква што е, без прифаќање на албански платформи со кои што народот не бил запознаен. Во моментов како што можете да забележите, ние се наоѓаме на еден од охридските бродови. Секој момент треба да започне регатата, додека другата група се наоѓа на другиот дел од езерото, од кај кејот на Охридското езеро, од каде што треба и оттаму да тргнат, заедно со бродот кој што ќе тргне од тука, да се пречекат на одредена точка и со развиорени знамиња, со пеење на патриотски песни, скандирање Македонија, Македонија, уште еднаш да го изразат своето незадоволство од прифаќањето на албанската платформа со која СДСМ и албанските партии сакаат да воведат двојазичност на целата територија на Македонија. Како што можете да видите, веќе бродот тргна, ние тргнавме заедно, па со повеќе детали кога ќе бидат и изјавите, ќе побараме повторно вклучување. Иван?